Машините на терен започнаа подготвителните работи за реконструкцијата на експресниот пат Кочани-Делчево. Се работи за инвестиција вредна од 10 милиони евра, од прилика 30 километри нова делница. Тендерот за реконструкција го доби фирмата Гранит, кој има рок од 16 месеци да ги заврши работите. Проектот предвидува комплетна обнова од делницата кај Превалец до Делчево, со нов асфалтен слој, проширување на дел од мостовите и поставување на нова патна сигнализација. Ќе се постави комплет нова сообраќајна и вертикална и хоризонтална сигнализација, ќе се обнова знаците, таблите. Комплетната преобразба на патот, кој досега беше еден од најлошите во регионот, е вест која најмногу им значи на возачите. Треба патишта, треба да се направе. Побрзо се стигнува, нема да се кршат коли. Многу поводности ќе има со тоа. Патиштата е на прво место. Пат има ли? Се има. Значи, колата е заштитена, гумите не се оштетуват и така натам. Побрзо се оди. Да? Кривини нема. Инаку во моментов екипи на Гранит работат на санација на свлечиштата во близина на Македонска Каменица. Приоритет е свлечиштето кај Виничкото село Истибања, кое ќе биде целосно санирано, а останатите помали свлечишта ќе бидат решени со поставување на мрежа во неколку слоеви, во зависност од потребите.